акција. Ги гледам луѓе ова зборвет за Вицон што го кажа, овај, на митингот што го кажа Вицон, зборвет. Вака бил, не било духовито, не било место на таква работа да се кажвале такви заебанци за демек опонентиве Вицои да се прават, едно друго било, требит, тој бил озбилен. Абе, духовит човек си е духовит човек. Требит стално, тоа е големината на еден човек. Во таква работа да знаеш најсериозен говор кога викат за инвестиции и за све, да омекни, Трајане, да кажеш некоја заебанција. Е, пушти му го скечон, бе, пушти му го овај, како го викаш, вицот, да. Го знаете сигурно вицот зошто на Заев му се црвени очите. Па зашто по грешка, место на уши, слушалиците за разговорите ги ставал на очи. Абе, одма е друго атмосфера, гледаш како мекна рајава. Абе, тоа е, ама тоа или го имаш, или го немаш. Ние со него колку консултации имаме правено, ние најубавите скечови кои ги имаме снимано, од него, ја се сеќавам еднаш ка мозоците кои ни застанаја насред снимање, и онака, викам, чаво, шо правиш, едно друго, ни даде идеја, најубавиот скеч, што е еден од најубавите скечови, од негова идеја е, а ако не верувате, ќе го најдам аудио запис, ќе ви го пуштам и скечот после ќе, па ќе видите ви, али е така или не. Ало? Никола, Климе овде, ме слушаш? Да, да, те слушам. Е, како ти оди, добро? Добро. Види сега што те барам. Во петок во центар ќе снимаме скриена камера. Добро. Па мозоциве ни застанаја, не знаеме што заебанција да му направиме на човекова. Да речиме тој што е од центар да влезит во еден дуќан, ние ќе сме тука, камерата ќе види скриена, ама се думаме што заебанција да му направиме на батето. Па ти си чешит, да не ти теквит некој онакво да му направиме. Оти петок, пазарен ден, ќе имат луѓе. У петок он да изеде едно пет-шес шамари пред камери. Да влезат граѓани, еден граѓанин да дојде да му удри три шамари. Јаки. И да си искочи. Со шамари да му викнеме, пляс, плюс. Да, да. Како ти фаќа око тебе тоа? Абе, супер, како ми фаќа око, супер. Знаеш оти многу убаво може да излези? Оти тие не ќе знаат дека е скриена камера. Ама не го збори ова на никој. Оти ако се раче, џабе. Абе, но нормално, ако дознае, ништо не правиме. Само да видиме кој да му ги врзи чамариве, дали појќе луѓе или еден. Па да видиме, да размислиме дали еден да стане, едно три-четири шамари јаки да му врзи пред сите. Не може ништо да му се направи. Нема тешка телесна повреда тука, за кривична, има прекршочна само. Абе, скриена камера е тоа, бе, нема ни кривична, ни прекршочна. Ние ќе го расположиме после да мафтат на роднините во камера. Супер, супер идеја. Ајде им ја кажам на дечкиве да не те задржавам. Фала ти, па се слушаме. Да. Ајде, ајде. Ајде. 42. Го гледаш Круче, бе? Ко гледа? Абе, скриена камера, бе. Ајде, ајде. Значи, махери, бале, ми засмеавте. Силно ќе ме гледате. Сега јасно е. Абе, тоа е, бе, тоа, не џабе, тоа е број еден, тоа или го имаш или го немаш, тоа е големината, бе. Ево. Ево, со другарчина, ама во политика, ово, оно.